Gledate Eden na Eden, овозможено од Golden Art, дом, не само стан. Топ 5 причини зошто Стево Пендаровски треба да стане председател, број 5. Јас сум единствен кандидат за кој што може да гласате без да заокружите бројка, можете буква да заокружите, буква З. Заокружете буквата З! Број 4. На сите средби со државници од Јужна Америка, ќе викам јави се Јужна, Север те бара. Да видиме која е број 3 причина зошто Стево Пендаровски треба да стане председател. Како што знае моето друштво за Брич, Стево Пендаровски не губи два пати поред. А, да, точно е. Стево не губи два пати поред. Ова е точно. Добро, добро, добро. И да видиме. Бидејќи Стево Пендаровски е човек со став, поради тоа што Стево Пендаровски е честен човек, и поради тоа што ако го изгласате за председател, Стево Пендаровски ќе прекине да зборува во трето лице за себе си. Зашто во трето лице? Трето лице. Пошто ја не зборувам во трето лице, ама добро, сако се решил така, така. Стево Пендаровски ја сваќа шегата? Не. Стево Пендаровски не ја сваќа шегата. Одиме број 1. Ова е број 1 причина зашто треба да гласате за Стево Пендаровски. Број 1. Ај, ова е најако. Ќе гурам државата напред, човек што има југон навикнат да гура.